Раѓањето на децата е најубавиот настан за секое семејство. Добрата пренатална програма ќе се погрижи вие како родители да бидете добро подготвени за грижење на новиот член во семејството. Повеќето деца се раѓаат со сѐ што им е потребно да пораснат во здрави лица, но никогаш не е прерано да се започне со превентивна здравствена заштита и да се обезбеди долгорочно здравје и благосостојба. Затоа ние денес се консултиравме со нашите стручни соработници од Центарот за биоинформатика. Во продолжение споделуваме со вас сѐ што дознавме низ разговорот со нив. Прегледот е безбеден за деца, нема никакво зрачење, не е инвазивен, за истиот не треба никаква претходна подготовка, најмалиот пациент ни е едномесечно бебе. Кај дечиња, времетраењето на еден скен, односно преглед, е од минута до две. Исто така има премногу дечиња кои што не сакаат да соработуваат, па тука сме ние да помогнеме. Најчесто пуштаме песнички, игри играат или евентуално гледаат цртани филмови. Најчесто доаѓаат дечиња кои што имаат проблем со говор, проблем со фокус, концентрација, меморија, воспалителни процеси. Има дечиња кои што доаѓаат со вирози, настинки, што е многу нормално поради тоа што идат во градинка и во училиште, и ред други патологии. Искрено, родителите и дечињата се презадоволни од цел тој процес и мислам дека нема ништо поубаво од тоа да видиш дете кое што е сосема во ред и нема повеќе здравствени проблеми. Значи, со оглед на тоа дека имаме одлични резултати, има дечиња кои што навистина имаат стварно големи проблеми, ги охрабрувам да не губат надеж, ние сме секогаш тука да им помогнеме.